Законот за управување и движење на предметите кои што ги има дефинирано и нормирано сите прашања како и на кој начин надлежните лица кои што управуваат во судот треба да ги превземаат одредени действија во делот на управувањето и движењето на предметите. Вака предречи си 6 години комисијата на министерот за правда Билјан Салии, кој беше дел од владата на Зоран Заев, утврдуваше рачно местење на предмети. Сега иста таква комисија во време на министерот Кренар Лога работи сосема поинаку. По пријавите одвработени во управниот суд дека актуелниот председател Бурим Сејдини рачно местел предмети, единствено што утврди е дека имало недостаток на информатичари во судот. Комисијата излезе со извештај во кој сомнежите за рачно местење на предмети на актуелниот председател Бурим Сејдини никаде ги нема. Според извештајот за злоупотребите на АКМИ системот не биле предмет на истрага. Во судот се пополнети 27 судиски места од 33 кои се предвидени. До Судскиот совет на Република Македонија било доставено барање на пополнување на 3 испразнети судиски места, но се уште не добиле одговор. Во судот недостасуваат стручни соработници и административно-технички персонал. Кој и зошто го штити актуелниот председател е сосема нејасно, со оглед на тоа што и Судскиот совет редовно си ја врши работата. Откако летоска не им се брзаше, пред неколку дена членовите на Советот формирале комисија за проверки на управен. Начело на комисијата е Селим Адеми, кој е избран за член во собранието по предлог на ДУИ, а актуелниот председател Сејдини е поранешен секретар на општина Зајас. Адеми беше најгласен пред 2 месеци за да одложи формирање на комисијата за проверки на управен. Па ги избрка новинарите бидејќи прашуваа зошто одлагаат и не го суспендираат председателот кој може да влијае врз докази. За исти сомневања и местенки на предмети владата на Заев и неговиот министер за правда излегува со извештај по кој поранешниот председател на кривичниот суд Владимир Панчевски е на одложување на 2,5 годишна затворска казна и тоа за злоупотреби на АКМИ системот. Тогаш, парадирајќи пред медиумите, комисијата на министерството влезе во судот, а специјалното обвинителство во домот на Панчевски. Ние интензивно, уште денеска ќе започнеме во министерството да правиме целосна анализа. Се сомневате дека се местеле предмети преку АКМИ систем? Апсолутно да. И дека се издавале податоци за други лица во јавноста или на други заинтересирани странки, службени податоци од АКМИ систем. Политичката хајка против неистомислениците во судот отиде дотаму што во целата се вмеша и поранешната вице-премиерка Радмила Шеќеринска, која објаснуваше што наводно правел Владимир Панчевски. Промената на власта отвори опции. Се виде после тоа дека и многу судии се охрабрија, почнаа да зборуваат за тоа што се случува внатре во судството. Откритието кое што беше направено, дека буквално председателот на судот одлучувал преку глумен компјутерски систем кој судија кој предмет ќе го добие. За разлика од сега, кога ниту новинарите, ниту власта се занимава со ова прашање, за АКМИ системот имаше толкава помпа од негативни изјави, што и му не остана ниту поранешниот премиер Зоран Заев. Највисоко рангиран за председател на Скопскиот суд Скопје 1 е Владимир Панчевски. 261 поен од максимално добиени 260, што секој судија треба да ги добие. 6 години по сето ова, кога повторно има сериозен сомнеж за злоупотреби на системот за автоматско распоредување на судски предмети, институциите постапуваат сосема поинаку. Дали рачното местење за кое сега алармираат вработени во управниот суд ќе биде заташкано, засега не се знае.